Добар ден, почитувани медиуми. И оваа година, преку програмата на Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство за капитални субвенции, доделуваме финансиска поддршка за развој на планските региони во областа на земјоделство и руралниот развој. Вчера е објавен јавниот повик кој е наменет за центрите на развој на плански региони, а крајниот рок за доставување на барањата е 25-ти овој месец. Центрите имаат можност да реализираат инвестиции за подобрување на руралната патна инфраструктура преку изградба и реконструкција на пристапни патишта во подрачјата со интензивна земјоделска дејност. Со ваквиот тип на инвестиции ќе се подобри и олесни пристапот до обработливите земјоделски површини, што е важно за земјоделците кога ги вршат агротехничките мерки, собирање на производот и транспортот на самите производи. Право на учество на јавниот повик имаат центрите за развој на планските региони на територија на Република Северна Македонија, регистрирани согласно Законот за рамномерен регионален развој. По завршување на проектот, до Министерството задолжително се доставуваат комплетен финансиски извештај и наративен за реализираните средства за имплементација на проектот, и тоа најдоцна 15 дена по крајниот рок за имплементација на проектот. Минатата година, преку оваа програма, се склучија договори со четири центри за развој, односно со Источниот, Вардарскиот, Југоисточниот и Пелагонискиот плански региони. Со ова беа опфатени 22 општини, а вкупна вредност на реализираните проекти е 24,2 милиони денари. Нашата цел е со средствата кои што ги доделуваме да ја подобриме руралната патна инфраструктура, која е основен предуслов за успешен развој на земјоделството. Токму планските региони, согласно своите овластувања, имаат најдобар преглед за идните регионални прашања кои треба да се решат и ќе бидат опфатени во следниот период. Ефикасното искористување на овие средства ќе придонесе и за подобар рурален развој и создавање на подобри услови за живот во руралните средини. Создавањето поволни услови за работа на земјоделците е само дел од пакетот системски мерки кои како влада ги превземаме за развој и модернизирање на агросекторот. Ви благодарам.